Започна изградбата на автопатската делница Кичево-Охрид. Автопатот ќе биде со должина од 57 километри, а инвестицијата изнесува 375 милиони евра. Оваа делница се очекува да биде најмодерниот автопат во Македонија, со двокилометарски тунел кај планинскиот превој Пресека. Постојната автопатска мрежа во Република Македонија до почетокот на 2012 година изнесува 262 километри. Втората половина на истата година отпочна со градба на 28 километри автопат, тоа е делницата Демир Капија-Смоквица од автопатот Александар Македонски. Во текот на вчерашниот ден започнавме со градба на 47 километри автопат, делница Миладиновци-Штип, а денес на уште 57 километри автопат, делница Кичево-Охрид. Трите нови градби на автопати ќе бидат со вкупна должина од 132 километри. Премиерот Груевски изрази големо задоволство од поддршката на Народна Република Кина во изградбата на оваа автопатска делница. Очекуваме раздвижување на економијата во регионите каде што ќе се градат патиштата, отворање на нови работни места, огромен ангажман на стручни кадри, градежништвото и индустријата, подобра бизнис клима, поголема конкурентност на државата при привлекување на странски директни инвестиции, подобра поврзаност на помалите со поголемите населени места, подобра поврзаност со соседните држави, побрза комуникација и транспорт на луѓе и на стока, можност за развој на туризам. На поставувањето на камен темелникот беа и директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Љупчо Георгиевски, министерот за транспорт и врски Милија Јанакиевски, вицепремиерите Владимир Пешевски и Муса Џафери, како и кинескиот амбасадор Џуи Џиен. Сите се согласија дека новиот автопат ќе придонесе во развојот на економијата, туризмот и отворање нови работни места. Се очекува неговата изградба да трае следниве 4 години.